Во животот постојат многу приказни кои се вистинити, но највистинита е она со суштеството жена. Таа која сите предмети и живи души околу неа ги шармира со својата убавина. Таа која е како виножито кое најбогато со своите бои и секој врвен уметник копнее да го наслика. Таа која каде и да појде шири крилја развеани, што патуваат до сите џентлмени кои ќе се најдат близу околу нејзината става. Жена која царува насекаде со својот мирас, кој толку е совршен, што невидливо ги буди сите атоми кои надоаѓат од срцата на заљубените момчиња. Жена која трпи се за својата чиста чесност, која ја заслужуваат само оние кралеви низ вечните кралевства, кои се запишани во историјата. Таа е сон кој ги носи најважните вистини додека длабоко спиеме, додека нежно се доближуваме до целта на сонот. Жена која страда и пак пред сите утредента е со голема достоинственост. Таа никако не покажува слабости и од прва го бира она најубавото и најсвеченото за таа значајна веселба, каде покажува колку знае да танцува и да даде почит кон музичката фела. Жена која пакува куфери со спомени од одамнина, каде љубовта поради неа се зголемува во висок степен кај партнерот. Таа е символ на светот кога е во прашање нежноста и она слика каде таа е сликана, а таа е вистинската жена.